Агенцијата во последните неколку години имаше приметено дека постои зголемена активност во однос на организирање на тие лажни наградни игри, каде што на граѓаните им беа нудени награди, а за возврат да ги дадат своите лични податоци, како што е име и презиме, единствен матичен број, фотокопија од лична карта, фотографија, информации за платежна картичка и така натаму. Значи, при тоа овие наградни игри се повикуваа на лажни веб страници или на лажни профили на социјалните мрежи, најчесто на Facebook, кои што изгледаат исти како легитимните компании. И во овие ситуации граѓаните, откако ќе ги дадеа своите лични податоци и дознаваа дека се значи целна измама, доаѓаа да пријавуваат до агенцијата за заштита на личните податоци или односно повеќе да се информираат бидејќи немаше пријави за финансиски загуби. Тука едноставно граѓаните беа загрижени во однос на тоа што може да се случи откако им се одземени преку измама личните нивните лични податоци. Од кога лицата беа измамени во однос на лажните наградни игри, после тоа не сакаа да споделуваат на Facebook, некако се срамеа да споделуваат ете нашите соопштенија или соопштенијата од фирмите кои што објавуваа дека некој пробува во нивно име да изврши злоупотреба на лични податоци. Поради тоа требаше според нас не само ние да објавуваме, туку и лицата самите да споделуваат, затоа што постоеше еден, како да кажам, срам дека тие самите си биле виновни, што не е вистина, овие измами се направени сепак од професионалци, секој може да падне на ваков вид на измама.